Со каков имот располагаат актуелните именувани избраници, достапни под отоците од изјавите за имот на состојба и интереси, поднесени преку новиот електронски систем кој е ставен во функција од оваа година. Освен под отоците заштитени со закон, антикорупцијска со апел за почитување на челата, обврските и забраните утврдени со Уставот, Законот за спречување на корупцијата и судерот на интереси, Законот за пратеници, за собранието и изборниот законник. Лицата кои согласно член 82 и член 85 од Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси имаат обврска да доставуваат изјава за имотна состојба и интереси и промена на имотната состојба и интересите. Изјавата задолжително треба да ја доставуваат преку електронскиот систем, а печатена копија од изјавата да доставува до нашата писарница. Сите актуелни избрани и именувани лица кои што имале обврска да поднесат анкетни листови изјави на интереси согласно Законот за спречување на корупцијата, треба да достават изјави за имотна состојба и интереси на новиот образец доколку тоа не го сториле. Ова е неопходно од причина што без поднесувањето на изјава за имотна состојба и интереси преку новиот електронски систем не може да пријавуваат промени во имотната состојба и интересите, како и да поднесат изјава за имотна состојба и интереси по престанокот на функцијата, велат во соопштението од Државната комисија за на корупција. Предходно председателката на ДКСК Татјана Димитровска подсети дека по верификацијата на мандатот сите избрани и именувани функционери ќе треба да се откажат од сите претходни функции. Според антикорупционерите, пратеник не може да биде премиер или пак министер. Антикорупцијска експресно реагираше до собранието како одговорно над работата на владата и министерствата, итно да постапи од како техничкиот премиер и дел од министрите се со две функции. За непочитување на законот за спречување на корупција и судење на интереси се предвидува и глоби од 300 до 500 евра за луѓето кои што извршуваат неспојиви функции.